ќе се окрупнили Европскиот фронт, нали, Ахмети, или ќе остане единствена на коалицијата со Скендере Джепи? Канал 5 побара одговор од Зијадин Села, кој има покана од Дуј да се приклучи заедно со Мендух Тачи и Арјанит Ходжа, но тој засега не сака да го открие планот за настап на парламентарните избори. Дел од политичките аналитичари оценуваат дека овие партии кои имаат помалку бројно гласачко тело, на крај ќе бидат принудени да ја прифатат понудата од Ахмети, бидејќи само така би имале гарантирани пратенички места. Но по вчерашниот настан веќе е известно дека нема ништо од најавите за единствен европски фронт, во кој би била и коалицијата предводена од СДСМ. Помалите партии, па дури и Алијанса, кога не би настапиле заедно во коалиција со некоја поголема партија како Дуи, туку сами не би освоиле ниту еден пратеник. Така што за нив нема логика да останат сами на изборите, бидејќи нивните бројки, особено бидејќи се распоредени по повеќе изборни единици, без малку кажуваат на тоа дека би останале без ниту еден пратеник. А вака во коалиција со Дуи би донеле дополнителна вредност за Дуи. Едната од која што се ги собира албанските партии, која што се блиски на Дуи и водени од Дуи, би рекол, а втората која што ги собира повеќе македонските партии и кои што се блиски до СДСМ. Не може да имаме сите да бидат Европски фронт. Овие две коалиции, да не забораваме, ќе се надпреваруваат една со друга. Јарсовски и Небиу сметаат дека големо влијание врз овие парламентарни избори ќе има првиот круг од председателската трка. Вела дека 24 април ќе биде ден од кога ќе се измери расположението на гласачите за партиите, особено поради тоа што повеќето од нив имаат свој, а не заеднички кандидати. Ќе имаат сериозно влијание. Рейтинзите на партиите, пресликани преку нивните председателски кандидати, ќе влијаат на етаблирањето на вкупната атмосфера и ќе создадат еден ефект, тој што ќе води на председателските избори, ќе може да се надава на некој глас повеќе на парламентарните избори, затоа што ќе се етаблира прецепцијата за победник на изборите. Така што истото тоа ќе се случува и во македонскиот и во албанскиот блок. Резултатот од председателските избори може да доведе до дури до промени во начинот на кој што неопределените и оние кои што не се партиски детерминирани на силен начин да се одлучат да излезат и да гласаат на изборниот ден. Според најавите по големите политички партии во предстојните два викенда ќе ги објават нивните кандидатски листи за пратеници. В сабота СДСМ на конгрес, а следниот викенд и ВМРО-ДПМНЕ пред рокот кој истекува на 2 април.